Денеска е Свети Трифун празник, кога лозарите со векови наназад ги закројуваат лозијата. Најголемиот поседувач на лозови насади, лозар Пелистрка, на своите лозија кај местноста Петилеп, ја продолжи традицијата со закројувањето за квалитетен и богат род. Прошлата година беше сушна година, не беше добра, меѓутоа ова година, како ќе одат најавите, мислиме дека ќе има добар род и планираме да вршиме доста обнова на старите лозови насади. Со оглед на тоа дека веќе подпишавме договор со Министерството за земјоделие, така да нема никакви правни пречки. Овој дел тука што гледате, значи имаме план да го направиме, да ја преселиме тука винарската визма и да направиме некој центар, че туристичко, културни манифестации, да нудиме добро вино, пошто е на главен пат. Со градоначалникот нешто договараме, да помогнат преку политиката за рурален развој, мислам тој правец дека ќе се движиме. И градоначалникот денеска режеше. Се радувам што еве газдата денеска ми кажува дека овде практично треба се прави една голема винарија, хотелски комплекс и сето она што е еден комплекс кој што ќе значи заживување и обновување практично на лозовите насади. Денеска сме овде, им посакувам се најубаво, со надеж дека оваа година на вистина ќе им помогне да има добар род и се разбира она што тие го прават производство на вино. Мислам дека ова е убав ден за сите, им го честитам на сите, им посакувам плодна година и се надевам дека кога ќе ги прават првите берби ќе не поканат повторно да бидеме заедно. Свети Трифун едни го сметаат за последен од зимските, а други за првот пролетните празници. Во некои краишта на Македонија празникот е познат и како Свети Трифун пијаница, како што забележале собирачите на македонски народни умотворби, но и на народните обичаи и верувања. Тој бил покровител на меанџискиот еснав, но и заштитник на лозарите и градинарите. Се верувало дека тој ги штити лозијата и градините од разни штети и несреки, болести, инсекти, градоносни облаци и слично, поради што луѓето го славели во негова чест изведувале многу интересни обичаи. На иконата Свети Трифун е представен или со сорче за режење на лози или со наметка како чувар на гуски.